Добар ден, почитувани дами и господа. Еве дојде време за уште една емисија Возење со Вучич. Останете на Еден ТВ, бидејќи сега следуваат рекламите, нашите помагатели. Јас да се подготвам и веднаш се враќам, почнуваме. Бидете тука! Почнувани дами и господа, уште малку трпение. Почнуваме за некои си 2 минутки. Да ви ги представам нашите помагатели на нашата емисија. Почувам со Фортекс. Фортекс го нуди, а јас ќе ви кажам зашто се е погоден пробиенот. Пробиен Б комплекс е комбинација од пробиотици. Нов пребиотичен комплекс од инулин и пектин. Витамини од групата Б и тоа B1, B2, B3, B6 и B12. Допринесува за нормална цревна флора, нормална функција на имуниот систем и намалување на чувството на замор. Чуваме со Кадино, моето брашно. Веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Потоа, Елит кафе да си ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домаќинство и бела техника. И сега нашите нови пријатели Сано сокови. Една од најстарите фабрики за производство на сокови, што децата најмногу ги сакаат. Бучен Козјак, број 1 производител на најквалитетно кисело млеко во Македонија, дефинитивно тоа јас ви го гарантирам. Избран од населението и препорачано Сдружение на педијатрите во Македонија за сите новороденчиња. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу и верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Сандеј. Сандеј колачињата. Животот е посладок со сандеј, празник за очи и за душа. Домашни колачиња кои ќе оживеат секоја трпеза. А тука е и маслото Бисер, единствен произведувач на висококвалитетно сончогледово масло. Добар ден, почитувани дами и господа. Втора недела со возење со Вучич со нашиот легендарен веќе автобус. Сите го препознаваат, сите мафтаат за влезат натре. Кога ќе ги видат камерите, воопшто не сега се кача. Ја не знам зошто е така со нашите луѓе во Македонија, генерално во Скопје зборам. Кога ќе излеземе надвор со камера, и кога ќе сакам нешто да подарам, или вртат грб, или бегаат да не ги фати камера. Нема да ги бесиме, само сакаме да им дадеме некоја награда, да им измамиме осмевка на нивните лица, а они тие го прават обратно. Не знам зошто, може би ќе биде поадно сега кога ќе застанеме следниот пат во емисија и кога ќе делиме малце од сандеј колачиња, можда ќе има насмевка на нивните лица, бидејќи ги даваме благи. А знаете, кога се дава благо, сите се некако поведри и понасмејани. Добро дојдовте уште еднаш во нашата емисија и почнуваме со првиот кандидат. А првиот кандидат денес ни е Мефел Селим, пензионер од Скопје. Добар ден, како сте ми? Добро, фала на прашање. Може да ве викам Мефо? Мето, Мефо, Мето, Мефо, како сакаш? Како сакате, така. Како сте ми со здравје? Не сум. Што не сте? Па 3 бајпаса имам. Па значи добри сте, чим сте живи, окей. Нема проблем, 10 години. Вие имате 80 години, колку што сте ми напишале, не ви давам воопште. Да. 80 години, кажете ми, бидејќи сега се враќаме одводно, дали често одите нагоре? Често одам, едино недела и понеделник. Не, со автобусот, предпоставам до горе, одите на Жичара? На Жичара горе, прошеткуваме. Пешки малку, да? Да, пешки. Обично сте сами или имате друштво? Не, имам друштво. Имате друштво, па добро. Сега да ве прашам, вие сте пензионер, сте работеле во ФАКОМ, како што? Као топлински исправувач. Ајде да објасниме на гледачите што е топлински исправувач. Топлински исправувач е конструкција. Некоја која се вари, таа се нели криви. Има кривини. Така, јас сум тој што ќе го исправам пушка. Вие не треба, значи кривините, има кривини. Да, узварени. Мефо го викаат, ај молим те да исправиш. Да. Нема Мефо, тука е. Добра. Тој сум. Исправуваш, затоа се вели? Да, исправувач. Добра. Сега, почуваме со нашиот квиз и јас прво ќе ви пуштам една песна. Мора да ја знаете, од постарите, многу убава песна, од еден ептен
популарен, ајде да не кажам најпопуларен пејач во XU. И ќе видиме за која песна се работи и дали ќе одговорите. А ако одговорите, ќе ви дадам еден пакет цел од Сано Сокови. Нема проблем. Нема проблем. Нема гај. Едно се враќаме да го натераме пејачот да пее. Сега да пуштиме песната и да видиме дали ќе ја погодите песната или па нешто што се крие во Te песната. jednog dana iz tvog tako lijepog stana odnešu te u svoj skromni dom. Ni bogatstvo, ni sreću ja ti biti neću, ali ljubav ćeš naći u srcu mom. Povešću te putem svojim, da poljubce s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti nećeš njih, ako ti ne želiš to, i dalje ja ću biti sam. Ајде сега! Živiš u oblasima mala, do tebe ne dopire moj glas. Ljubav još nikom nisi dala i ne slutiš kakva sreća čeka nas. Добро, доволно. Сега да ве прашам. Ова е пејачот Здравко Не Чолич. можам да го запамтам. Здравко Чолич. Така. Сега, моето прашање е кој е родниот град на Здравко Чолич? Ви оставам 3 варијанти. Дали е Белград, дали е Нови Сад, дали е Сараево? Мислам да е од Белград. Београд моментално живее, не е, уште една шанса ви давам. Сараево или Нови Сад? Нови Сад. Уште една шанса ви давам, ако не е Нови Сад, кој е? Сараево. Точен одговор, браво Мефо, браво, браво. Пакет сокови Сано за вас. Имате внучиња, дечиња, некој? Внучиња имам, Еден куп. еден син имам и една ќерка, тие се во Италија. Така? Да. Ама, добро, можете вие да си ги пиете дома? За вас се? Како не? Таман работа. Секој чисто. Одличен подарок за вас. Благодарам многу. Добро, одиме со второто. Второто е од 1 до 7 имате прашања. Последните 3, ако ми го одговорите точно, имате 3 награди. А играта се вика Джа или Бу. Може? Спремни ли сте? Ајде сега, само да ви дообјаснам нешто, ние се враќаме за не поише од 10-15 секунди. Ние сме со втората игра Джа или Бу. Спроти мене е господинот Мефаел, или Мефо, како што си го викаме на галено. Да. 80 годишен пензионер кој изгледа за 65 по мене, ама искрено ви го кажам тоа. Одиме со првото прашање. Љубовниот ривал на Попај, знаете Попај Морнар. Да. Кој е, Перо или Дибек? Од цртаните филми. Дибек мислам. Дибек. Да. Тоа е точен одговор, господине. Перо го интересираат само плескавици, ништо друго. Ни женско, ни бутур. Второто. Струмичани, доматите ги викаат френки или чушки? Доматите. Доматите како ги викаат? Френки или чушки? Пиперо се вика чушка. Значи, А доматите, доматите се? домати. Па Дали тие се френки или чушки? Френки, Ако се френки. чушки, така е, точен френки. одговор. Браво. Браво, Мефо. се сетив сега. Ова малку тешко ќе биде. Ќе Ние постарите слабо со ова. Да. Добро, јас се изамам до душе. Нема проблем. Најпознатата компјутерска програма за обработка на слики е Excel или Photoshop? Тоа не го знам. Па за слики че им е Photoshop ли е? Фотошоп. И така е, Браво, браво. Број 4. За високи штикли и црни чорапи пее групата Бонтон или Конкорд? Една од двете групи. Конкорд. Така е, браво, браво. Изненадувачки. Број 5. Еве ја првата награда, ако го одговорите точно. Првата награда ќе ви биде пешкири од фрутирка Делчево за дома. Значи, кој е најголемиот човеколик мајмун? Горило или шимпанзо? Шимпанзо. Дали? Грешка. Грешка. За жал нема пешкири, ама имаме уште две. Нема проблем. Знам дека ништо не знам. Рекол Сократ или Платон?
Platon mislim. Ne. Ne. Sokrat. Dža ili Busea, ili jedното ili другото. Dža. Што е Dža? Сократ или Платон? Сократ. Сократ. Добре, точно е. Се извлековме некако. Да, на некој начин. Колку титули во кошаркарската Евролига има Перо Антич, 2 или 3? 2. Тука го утнапме, за малце ќе добиевте бучен козјак. Нема проблем. Ама затоа сандеи си добивте и тоа многу убави сладки. Ќе се изнајадете дома. Верувајте ми, ќе ме споменувате и мене и емисијата. Јас стално ве гледам. Добро, благодарам многу. Океј, тоа е нашето втора игра. Одиме со третата игра, а третата игра треба да ми погаѓате нешто, ќе има напишано кај мене, ќе ви кажам, само нека се изгасат камерите. Почуваме со третото прашање. Треба да ми одговорите на нешто што вие мислите дека горе-доле е напишано тука кај мене. Дали зеленчук? Не е зеленчук, не е за јадење дефинитивно, одма да го отфрлиме. Друго што беше? Заборав. Па сега може да биде живо суштество, може да биде животно, може човек, може... Да. Живо суштество. Е живо суштество. Е живо суштество. Е. Не. Е. Што значи, тука, ете, имаме се една смерница, па да видиме понатаму. Другото што беше? Изгуби. Сега можете да погодувате што е ако е живо суштество. Значи, или е човек, или е животно. Ево, тие две. Не е човек, значи живот. Сега да погодиме кој е живот. Кој живот? Да. Прашајте, дали има 4 нозе, дали има 2 нозе, дали живее во вода, дали... А, туку 2 нозе. Мајмунот. Не, мајмунот, не. Значи, има животни. Еве, нека ви текне нешто. Да го наречеме конј. Не може? Конј не е конј, добро, не е конј. Со 4 нозе. Ова животно е мало, многу, минијатурно мало. И можам да ви помогнам, го има и дома, го има и надвор, се пентари по тавани, се пентари по сијалици. Погаѓајте. Паперутка? Не, меѓутоа, горе-доле, тука сте близко. Ајде, да го носи. Уште 38 секунди имаме. Може убава награда да добиете. И тоа ваучер од Адам Шус, 2000 денари за чевли. Да не е 20 секунди. Глувче и така. Не е глувче. Не може. Меѓутоа оди дома, не дај Боже. Маче. Не е маче. Куче, не е куче. Не е куче. 5, 6, не. 4, 3, 2, 1 и заврши. Сега да ви кажам што е. Ова животно, јас дома кога ќе ми дојде горе на сијаница или негде кога ќе го видам и се спушта ко пожарникар по нешто, што е тоа? Ова... На буквата П. Пајачин. Така. И никако не го тепам, бидејќи велат дека носело среќа. И еден куп пајац имам дома. Не значи дека имам толку пари. Ете го пајак, меѓутоа еден убав аплауз за господин Бефо. Изигравме фина игра. Знам дека имате и малку трема и дека се камери во прашање. Добро, нема врска. Имаме уште едно убаво прашање. Меѓутоа, ако го освоите ова прашање, наградата ќе биде 7 дена патување во Грција на море за двајца. Меѓутоа, ако го одговориме, тоа е малку тешко. Јас сега ќе ви понудам 3 пликои. Од сите 3, едно ќе ми изберете, па ќе отворам, ќе прочитам и на вас е да ми одговорите. Веднаш се враќаме.
Господин Мефо, од 1 до 3, кој е пликов сакате да го отворам и да го прочитам? Тројката. Тројката. Добро. Тројката вели, внимателно видите, може знаете, може не. Ама ова поеќе среќа ќе биде. Кој број на патики носи Леброн Джеймс? Тоа е еден од најпознатите кошаркари во NBA лигата во Америка. Бидејќи е човек од 2,20 м, предпоставам дека голем број носи. Да. Тие кошаркари носат броеви од 44 па до 52, 54, 56 дури. Толкави нозе. Не секој, меѓутоа. Сега, моето прашање, кој број на патики носи Леброн Джеймс? 52, да го наречем. 52. 48 ли тука негде. Ама Сега не може двата. не може двата. Не може. Не може двата. На кој останувате? На 48. На 48, да. За жал, Ништо. PS2-ката беше неточен одговор. Вие одите за Грција! 48-49, господин Мефо. Благодарам. Ау, 48 за едно. Не, точен одговор е. Точен? Точен, одите за Грција. 48-49. Да, тука е. Ете така. Ова нека ви остане за спомен. Благодарам. А вие со кого ќе посакате, ќе си отидете во мај месец преку савана за Грција. До година. До година Така. нормално. Само здравје и живот. Благодарам. Одете си вие секој ден на водно и кога ќе дојде време за пливање, знаете да пливате? Како не? Добро. Знам, само не е Ако како не и гума и пора. мускули ќе ви донесем. Се само да ве пратам. Нема проблем. Може? Уште еден. Аплауз за Чичко. Мефо, браво, Мефо, браво, одлично. Ете, драги гледачи, што се случува во овој наш автобус. Не знаеш, па оп, Леброн Джеймс 48, ај нека биде 48. Така е. Сега автобусот ќе застане на некоја постојка, на некоја автобуска станица, да израдуваме некого, а знаете со што? Со Sunday ќе биде интересно. Добар ден. Како сте? Јас сум Драган. Драго ми е. Како сте? Како се викате? Донка, за вас од Sunday, од срце ви давам медени колачиња, да си ги јадете дома, со кого и да сте. На кого? На Филе сте мајка. Поздравете го многу. Поздравете го. Ете како ве начекавме. Добри сте? Одлично. Добро. Ние инаку снимаме квиз, кој се вика Возење со Вучич во овој автобус. Гледате, имаме камери тука, седиме, се наградуваме и да не гледате на еден ТВ кога ќе можете. На еден ТВ. Да. Благодарам многу. Почуваме Се сега најубаво. од понеделник и да сте Со ми живи. среќа се најубаво. Фала и многу. Фала и многу. Еве и за вас, господјо, како сте? Како се викате? Јас се викам Цвета Кралева. Господјо Цвета, за вас ванилици, може ли? Мене ми е зет, Кој ви е зет? Кајсторовски Кристијан. Кристијан, добро да ми го поздравите. А овоа да го јадете кога ќе гледате нашата емисија на еден ТВ. Во колку саат? Секој ден имаме од 5:30 негде па натаму. 3 пати на ден ќе ја гледате. Обавезно. Така, фала ви многу. Значи, многу сум ве ценела, сум ве поштувала. Кога водевте 5 минути, Вашите 5 минути. вашите 5 минути. Одамна беше. Внука моја беше тогаш наградена Мала. од вас. Да. Така да... Добро. Добро. Благодарам. Ова е за вас. Фала ви многу. Добро, така се погодило. Така се погодило. Благодарам. Чао, чао. Чао. Еве на ова замислено убаво девојче да ја дадам еден подарок. Може да си седнам до тебе. Здраво. Како се викаш? Дали сакаш ова или сакаш баклави? Тоа сакаш? Мислиш дека е подиетално, затоа? Не јадеш шербет. А кај одиш? Кај чекаш на кај Ѓорче? На кафе да одиш. Добро. Еве го девојчето, нека е на здраве, гледај го квизот. Возење со Вучич во овој автобус, секој ден на еден ТВ. Важи, чао ти и немој да се срамиш, црвена си ми. Чао. Вака изгледа вашата цревна флора при состојби на нарушување на незиниот баланс, земање на антибиотици, стомачни проблеми, стрес, слаб имунитет. За совршена цревна флора ви е потребно совршено решение. Пробиен.
побрзо и поефикасно од обичните пробиотици. Поради синергичното дејство на пребиотик и пробиотици, сега барајте Пробиен Б комплекс за регулирање на цревната флора и недостаток на витамин Б за време и по примањето на антибиотици. Совршениот симбиотик за совршена цревна флора од Фортекс. Врвни домашни колачиња, сандеј и секој ден е празник. Време е за вашата омилена наградна игра. 300 дена, 300 телевизори, секој ден по еден. Плюс велосипеди, микробранови, правосмукалки и многу други награди. Погледни во кесичките и провери која од овие награди може да биде твоја. На здравје кафе со Елит кафе. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Масло за јадење Бисар во сите маркети блиску до вас. Масло Бисар, квалитет што се бара. Произведува и полни Алмакс Струмица. Хотел Тино, сместен во идиличниот пејсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Зимувај проверено со Савана. Голем избор на хотели и ски ресорти во Бугарија и Србија, а секако и во Маврово и Шапка. Проверете сами. Сите на снег со Савана. Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености и најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица. Вака изгледа вашата цревна флора при состојби на нарушување на незиниот баланс, земање на антибиотици, стомачни проблеми, стрес, слаб имунитет. За совршена цревна флора ви е потребно совршено решение. Пробиен. Побрзо и поефикасно од обичните пробиотици. Поради синергичното дејство на пребиотик и пробиотици, сега барајте Пробиен Б комплекс за регулирање на цревната флора и недостаток на витамин Б за време и по примањето на антибиотици. Совршениот симбиотик за совршена цревна флора од Фортекс. И сега почнуваме со втората кандидатка. Имаме мешан состав денес во автобусот, некои постари, а некои ептен млади. Со мене е Бојана Христова, која има 18 години. Здраво, Бојана, добро ми дојде во нашиот квиз. Воземе со Вучич во овој прекрасен наш брендиран автобус на ЈСП. И бидејќи овдека пишува дека си козметички техничар, си завршил во Димитар Влахов, читаш книги, сакаш да слушаш музика и да шеташ, но ми кажа дека си веќе вработена. Каде, како дојде до тоа? Овака, вработена сум во Никоп, веќе 3 месеци, поточно во мониторинг, не сум физичко. Тоа дојде ненадајно, буквално преку на мама еден пријател, дојде кај нас, ни каже дека им требаат работници за во мониторинг. Отидов, подпишав договор уште од првиот ден и веќе вториот ден ја скочав со работа и сега одлично. Сега кажи ми, што е работата на мониторирање? Вака са мониторингот. Ти гледаш објектите преку монитор, така? Да, са вака имаме дневни камери и ноќни камери. Дневните камери од понеделник до петок се гледаат банките, Охридска и Халк, а навечер што се ноќните камери се гледаат објектите што ги имаат во Струмица, наши објекти тука. Нели многу нормално, негде со околу 230 камери. Значи, да,
со огромен телевизор, значи се таму сместени на 6 компјутери плюс. Добро, а кажи ми колку сте луѓе? Немаш ти сама тоа да го гледаш? Не, на смена сме, на прва смена сме 4, а ноќна сме 3 смена. Доволно е тоа? Да, доволна, сасем доволна. Си имала ли некој случај до сега нешто? Па се деси пред 2 смени дека бев ноќна и дека сасем одговорна на смена. И баш се деси дека колешката на компјутер да има грабеж во Јоки Линден, тоа е фирма, значи работничка имала во објектот на стан и не се најави. И буквално, значи, пошто се 200 објекти, ти не можеш да бидеш насочен само кон еден објект. Двајца дошле, пробиле вратата, имаше полиција, алфи, патрули наши, али се среди сега се и горед. Но, како што знам, вие за многу кратко време, за многу друго време доаѓате тамо кај што треба. Да. Тоа е многу битно и супер, одлично. Интересна работа во секој случај. Сега може би малку ти се спие кога си ноќна смена, ама тоа е тоа. Добро, да, сега и со факултетот, дека се запишам. И ки да се работа факултет, па ќе видиме како ќе се снаоѓам. Добро, Бојанче. Ние почуваме со игрите, знаеш како се игрите, почуваме со прва, малку да те разонодиме со музиче, да пуштиме малку музиче и од тука ќе произлезе и прашањето секако. Затоа барам краток, не, 5-10 секунди, колку ќе кажат продукција, толку, колку ние да се договориме нешто и почнуваме да ја пуштиме прво музиката на плейбек. Ивета! Пуштаме една преубава песна, мислам дека ја знаеш, но да видиме која е. Не прашањето која е песната, но нешто со песната што ви Љубов се не пише тако, око за око, зуб за зуб. Од неа не могу више, јас сам стигао на руб. Свака ми реч стражу добија, сваки ми мост на Дриничу прија. Šta je to sveto, noćas i vječno, život te sili. Sve to je ono pred čime drhtiš, a čemu se diviš. Oprostit ću joj sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Uprostit ću joj sve, moje ime kod mene, neka spavaju, sve dok se ne promene. Ете, сега моето прашање. Значи, Желјко Јоксимовиќ и Дино Мерлин ја пеат оваа песна која се вика Супермен. Прашањето е за песната. Кој го напиша текстот за овој дует на Желјко и Дино? Значи, јас ќе ти помогнем еден од нив двајца. Ќе се добиеш елит кафе. Па Дино Мерлин. Дино Мерлин е точен одговор. Браво, браво, браво. Желјко го пишуваше музиката и аранжманот, а Дино се поеќе и поеќе пишува текстови, тоа добри текстови. Ивета! Одиме со втората игра, која носи 3 награди, знаеш, имаме 7 прашања, до петото и така, од петото и така и вака. Почуваме? Може, добра. Познатата актерка Весна Петрушевска е позната под прекарот Бејби или Хани? Бејби. Бејби е точен одговор, браво. На кој број телефон треба да се јавите за да повикате брза помош 193 или 194? 194, браво, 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 браво. Трето, кој е прекарот на пејачот Мики Јовановски? Џафер или Чапај? Џафер за мен. Џафер, така е, браво. Точен одговор. До сега имаме 3 точни, одиме на четвртото прашање. Какво вино се добива од познатата сорта на грозје Шардоне? Бело или црно? Бело. Бело. Пиеш грозје? Пиеш грозје? Пиеш вино? Па некогаш. Си мераклика навечер кога ќе излезеш барем нешто така? Коктели навечер. Коктели навечер, добро. Пето, од сега понатаму, внимавај, се редат награди.
А имаме првата е петата Афродитес, втората е Бучен козак и третата или седмата, како се сакаш, Адам Шус. А пето, британското кралско семејство живее во Бакингемската или Вестминстерската палата? Вестминстерската палата. Вестминстерската палата не е точен одговор. Бакингемската палата, а во Вестминстерската палата е сместен британскиот парламент. За жал, Афродитес нема масирање. Добро. Или нешто друго, ногти или така натаму. Шесто. Актуелен клубски европски шампион во ракомет е екипата на Монпелие или Нант? Монпелие. Монпелие или Нант? Монпелие. Монпелие е точен одговор, браво. И добиваш кашкавалче, сиренце од Бучен козак и така натаму. Добре. Број 7. Што се добива со вкрстување на конј и магарица? Маска или муле? Маска. Маска е точен одговор. Адам Шус, 2000 денари за тебе. Само што го поминавме Сити Мол, тука е Адам Шус. Да знае, веднаш да истрчавме. Са бајле од ног на касет, а од недела утре. А, од недела, па и утре работат? Зошто? Може утре, после работа може. После работа може, одлично. До сега супер награди имаше своено, сега се враќаме веднаш, знаеш што те чека сега. Треба да погодиш што пишува кај мене. Знам. Така е, веднаш се враќаме. Почуваме со третото прашање, Бојана е со мене заедно и да видиме дали ќе го погодиме. Имаш точно толку колку што имаш, 2,5 минути или 150 секунди. Нека ти работи паметот брзо, за да опфатиме што повеќе. Дали е предмет, дали е животно, дали е за јадење нешто, за пиење и така. Може да почнеме, ајде. Дали е за јадење? Дали е за јадење? Да. Не. За пиење? За пиење не. Облека нешто? Не е облека. Човечко суштинство? Не. Предмет, растение? Предмете? Предмете. Сега до предмет стигнавме. Стигнавме до предмет, ама... Дрвено ли е? Дрвено? Дрвено? Да. Не е дрвено. Се блокира? Да, толку не. Толку беше. Добра, не е дрвено. Имаш сега да набројуваш ги. Да, веќе се фокусирав на предмет, че ако не е дрвено. Метално нешто, не знам. Метално нешто. Метално не е, но може ќе дојдеме до тоа. Имаме уште точно 56 секунди. И тие ќе помина. И тие ќе помина што правиме сега со Грција. Нема Грција. Нема Грција, нема пливање. А таман мисле да ти дадат одмор идната година да отидеш едно 7 дена да ти дадат. Здравје, до година, другата. 35. Па пластика... Дали е пластика, не е пластика? Шо може да биде? Јајде да шо може да биде. Го има секаде кај што има женски. Секаде кај што има женски? Да. Го употребуваме највеќе. 4... Кажи нешто, бари. Леле, ама не знам што да кажа. Толку не можам. Ми се блокираше мозокот крај. Што носа женски, еве сега, веќе не важи времето. Добро. Меѓутоа, ја и ти си правиме муавет. Добро. Што женски највеќе сака да носат, да стават
На себе, кој изнегуваат? Накид. Шминка, накид. Шминка, да. Накид. Да, а шминка е? И па... Кармен. Еден аплауз да ја дадеме за секој случај. А грешно хубав Кармен, и многу убаво ти стои, и затоа ставивме Кармен. Арно, ама таа пуста Грција, ќе почекаме за некој друг пат. Здраве. Нема лутење, нели? Не, далеко тоа. Одиме со уште една игра, овој пат Грција не е, меѓутоа Охрид е. За 3 дена. Дечко имаш, не кажам на никога. Имам. Чим имаш, може слободно ако те пушти мама и тато, мислам дека нема ти пушти. Мама ќе гледам из прсти, да видиме дали ќе го погодиш. Важи. Време се враќаме почивани, дами и господи. Еден, два, три. Два. Најголемите награди се на крај. Првата е утнапе, дали втората ќе ја доби? Двојка редно? Да, двојка. Браво. Двојка веднаш. Отварам па да прочитаме, концентрација. Добра. Во кој град е роден пејачот Владо Калембер? Два пати ти давам шанса. Не, тешко е. И реко Владо Калембер живее во Хрватска, во Загреб. Толку можам да ти кажам. Сега кажи ми два града, ево. Кај би можел да живее? Кај би можел да живее? Не, живее во Загреб. Да, ама кај би каде е роден? Ке се изненадиме сите заедно. Не знам, стварно. Ајде ти помогнам. Ајде. Град во Македонија. Татко му беше војно лице. Добро. Сега е во пензија. И Владо Калембер е роден во Македонија. Македонија. Во кој град бил татко? Тамо го направиле. Во кој град? Во кој град? Еден град, каже, ајде. Крушево. Оу, многу високо си се качила, требаш да си симнеш многу. Струмица, еден аплауз за Бојана, која си ја викаме сите Боки. Дали веруваше дека е Струмица? Ни на крај памет, никој од нас. Не, на крај памет. Јас знам, бидејќи ми кажа, уште од давна, бидејќи сме другари, колеги, дека е роден во Струмица. Ја не му верував. После кој ми ја покажа личната карта, стварно пишуваше Струмица. Значи да знаеш од сега натаму, може би има некој неврзан гуар со другарки која си пиете, што рече, коктели? Коктели. Како коктел пиеш? Са алкохолен. Мохито пиеш? Пиеме се. Пиеш, а? Пиеме се. Колку мохита можеш да екстра? Едно доста. Едно доста е? Доста е. Добро, така. Тато гледа? Гледа, тато и мама гледа. Мама гледа, а? Кажи ми, доколку ти дава да се вратиш дома? Колку ти е време? Па, кога сум со дечко, доке 2-2,5 максимум да се ува. Да. Дечкото па јака гаранција. Па, не се гледаме преку недела, она го идризава на обука за полицајци, само за викенди се гледаме. Чим е полицајец, има доверба во полицајци. Да, затоа идам покасно ми пиште. Добро, јас ќе ти се заблагодарам, фала, многу, честито наградите. Одиме сега на кај местото каде што живееш, ќе ти ги дадеме наградите, поздрави си по дома. Фала ви многу. Чао. Драги мои, тоа беше се за денес. Се надам дека ви беше интересно, а како и нема да биде, кога имаме супер надпреварувачи со одговори кои јас се чудам како ги знаат. Некогаш е така, некогаш не е така. Ние се гледаме во следното издание на Возење со Вучич. Чао и пријатно!